Со 435 килограми годишно по жител, Македонија е една од рекордерите по создавање непотребен отпад. Во насока состојбата да се промени, денес во градинката Вера Цервери Трена во Штип беше организиран едукативен настан за собирање и селектирање на отпад. Целта на овој проект е граѓаните да почнат да го селектираат својот отпад, а за сето тоа да се случи, значи, прво потребно е да почнеме со едукација од најмалите. Затоа почнуваме од градинките. Според Ивана Ангеличкова, практичното едуцирање е најважниот момент за создавање на еколошка култура кај децата. Денес преку практични вежби, децата најпрво од презентација, потоа зедоа учество во една мини работилница, како и на кој начин отпадниот материјал да биде селектиран. Оние поради кои е организиран целиот проект се воодушевени од денешниот едукативен час и можноста уште од сега да научат што треба да прават. Убаво е што научат кај го фрламе ѓубрето. Јас сакам да научам каде се фрла ѓубрето и колку е да е чисто. Проектот за селектирање на отпад ќе се одвива во повеќе градинки, но и во основните училишта во Штип во текот на целата година. Месец септември, со почетокот на новата школска година, почнуваме со истиот овој проект, поинтензивно, и се надеваме со некои нови содржини кои што ќе ги вметнеме во овој проект.